Над 3000 лица во Гостивар досега побарале лекарска помош. За сега нема официјална потврда од што се затруле, поради, како што изјави министерот за здравство, ембаргото од обвинителството да не се откриваат резултатите додека трае истрагата. Надлежните уверуваат дека се реагирало веднаш и не се криеле информации. Детали од Сања Трајковска-Ставров. Над 3000 луѓе од Гостивар досега побарале лекарска помош во болница, амбуланти и во службата за итна медицинска помош со слични симптоми, стомачни тегоби и дехидратација. Ама од здравствените власти и од Институтот за јавно здравје нема потврда за тоа дека се затруле од водата, поточно од водоводната мрежа. Причината, како што кажа министерот за здравство Сашо Кликовски, е ембарго од обвинителството. Власта тврди дека надлежните реагирале веднаш, како и дека не се криеле информации, а од институтот хипотетички објаснија дека конзумирање на вода полна со фекалии може да даде ваква клиничка слика како што имаат граѓаните од Гостивар. За сега, иако речиси нема семејство во Гостивар во кое нема барем еден со симптоми, сепак само четворица се хоспитализирани, од кои едно дете. Во моментот досега има 3100 здравствени контакти. И Центарот за јавно здравје има земено примероци и дека тие примероци подлежат на истиот режим на објавување на информациите, бидејќи устната насока сите резултати да бидат предмет на јавното обвинителство пред да се објават. Ја ќе замолам да почекаме да се предадат сите во обвинителството и тоа да го симне ембаргото од објавување. Од институтот тврдат дека обвинителството им наложило да земат примероци во време кога мал бил бројот на пријави за заболување за самите да излезат на терен. За тоа дали некој ги попречувал службите да земат мостри, директорката рече дека нема информации, па ниту ги потврди, ниту ги демантираше. Се вратија во институтот помеѓу 3 и 4 часот пополноќ. Таму беше веќе друга екипа која што им помогна примероците земени од теренот да бидат веднаш без одлагање, значи да не чекаме да почне смената во 7 часот, не чекавме ни минута. После носењето на информациите во истиот момент припремна екипа која што ги чекаше ги стави земените примероци на потребните анализи. Во меѓувреме, за граѓаните на Гостивар, каде што од вчера е прогласена епидемија, првично ќе бидат обезбедени три шлепери со 76.000 литри вода, а во наредните денови ќе се зголемува зависно од потребите. Од владата ги соопштија и локациите за граѓаните да знаат од каде може да се наполни чиста вода за пиење. Водостопанство Гостивар, градинка Пролет, Средното економско училиште Гостивар, ЈП Национални шуми, подружница Шар, Гостивар, АДСМ, подружница кај гаражите, Општа болница Гостивар и територијата противпожарна единица Гостивар. Водата во Гостивар е забранета за било каква употреба, откако агенција Сепак, доколку има потреба, како влада може да интервенираат со мерки. Ако има нормално непазарни однесувања, енормни зголемувања и како што кажав, ако имаме така наречени војни профитери во вакви услови кои сакаат да спечелат на грбот на граѓаните, ние имаме законски мерки кои можеме да ги употребиме. Главната цел и приоритет на оваа влада е, да повторам, заштитата на животниот стандард на граѓаните. Заменик министерот не сакаше да ја коментира минималната синдикална кошничка која ја пресметува ССМ и истата бележи намалување од 156 денари. Ристески вели, релевантни податоци за нив се оние од статистика. Инаку, според пресметките на синдикатот, иако е забележано минимално намалување на кошницата, пред се од 108 денари кај храната и речиси 50 денари кај транспортот, на едно четиричлено семејство и натаму му се потребни над 68.000 денари за основните месечни потреби. Така, Игор, ти благодарам. Игор Манасиевски беше тоа во живо околу цените на горивата и на прехрамбените производи.